За жал, из годините нашето носи се влошия, а не мислам дека България е виновна за тоа. Затоа сакам јасно да кажам дека во моментов Бугарија нема никакви барања кон Северна Македонија, освен оние наведени во одлуката на ЕУ од минатата година. Денес нема односи меѓу Бугарија и Северна Македонија, има односи меѓу Северна Македонија и ЕУ. Тоа мора да се исполни од Северна Македонија за да се отвори преговарачкиот процес.